Од денеска, Беровскиот градоначалник Драги Наџински е со кривична пријава за злоупотреба на службената положба и овластување. Наџински не го почитувал законот при изградбата на мостот на Брегалница, кај селото Митрашинци и на градската капела, вели за телевизија Стара адвокатот Жарко Стевановски, подносител на пријавата. Во програмата за изградба, реконструкција и одржување на локални патишта и улици во општина Берово за 2014 и програмата за уредување на градежно земјиште на општина Берово за 2014 година, вакви два проекти не се предвидени. Градоначалникот спротивно на законот за јавни набавки во годишната програма за јавни набавки предвидел и реализација на овие два проекти, за кои што од средствата на општината е издвоен износ од 9.672.679 денари, спротивно на неговите законски надлежности и овластувања. Пријавата е поднесена до основното јавно обвинителство во Берово, но освен градоначалникот, за злоупотреба се сомничат и негови соработници. Градоначалникот и службени лица во општина Берово од одделението за јавни набавки и комисијата за јавни набавки на општина Берово сториле кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од член 353 став 1 во врска со став 5 од Кривичниот законник на Република Македонија, а по изнаоѓање на јавниот обвинител и за други кривични дела. Градоначалникот Наџински денеска за телевизија Стар вака ја искоментира поднесената пријава. Тоа е стварно небулозно, срамно, многу ниско, зашто сето тоа што јас го работам во согласно со законот, тоа мене ништо не ме загрижува, не ме изненадува. Луѓето од Социјалдемократскиот съюз се безидејни луѓе, тоа се луѓе полни со злоба, луѓе кои не можат и не направиле ништо во нивниот живот. Освен за Беровскиот градоначалник, изминатиот период се поднесени кривични пријави и на градоначалникот на Чешиново Облешево, но и на поранешниот Делчевски градоначалник.